Сега, како никогаш порано, сме преплавени со толку многу информации кои доаѓаат од различни видови медиуми. Некои од нив се невистини, полувистини или манипулации. Затоа е важно да не е лажно тоа што го гледаме, читаме и слушаме. Како да направиме разлика што е важно, а што лажно? Наместо да го кликаме само тоа што сакаме да го слушнеме и прочитаме, да ги разгледаме и другите ставови и мислења. Наместо да лајкаме штом ќе го прочитаме насловот, прво да го прочитаме целиот текст. Наместо постојано да скроламе по едни исти страници, треба да провериме дали и како другите известувале за една иста работа. Лагите во медиумите се шират под слоганот „Сподели па владеј“. Да го спречиме вртлукот на лаги и дезинформации. Прочитај, размисли и процени. Важно е да не е лажно.